филозофија на живењето, будистичкиот порив и трагичната историја на Кореја. Раскажани со перото на најголемиот азиски поет Ко Ун. Македонијаје ханули ажу кударен сашире ажу и кјонирил пјоамида. Криго ирон кодејан ханул арејесо. Звуците на Ариранг, документарен поетски портрет за добитникот на Златниот венец на Струшките вечери на поезија за 2014. Сабота.